За жителите на Тетовско-гостиварскиот регион, процесот на имунизација против COVID-19 ќе се одвива во спортската сала на Медицинското училиште во Тетово. Од утре салата ќе биде регионален вакцинален пункт, а други засега не се планирани. Жителите на руралните средини, за да ја примат вакцината против COVID-19, ќе мора да допатуваат до регионалниот центар во Тетово, затоа што во селата нема да има пунктови. Жителите на тетовското село Лешок се задоволни од организацијата на процесот на вакцинација, иако сметаат дека би требало да има и пункт во руралните средини. Повозрасните лица за да стигнат до вакциналниот пункт зависат од своите најблиски, кои треба да ги однесат до Тетово. Добро беше, идеше се поред, не се жалим од тоа, нормално беше се, ама кога би имало отворено уште барем два, по-друго. Гледав таму ја, луѓето не може да идат, да речемо некој, па полако ќе се кача таму. Постари, ако има, треба да и носи некој. За утре, ја, дека сум пензионер и жената пензионерска, имам 85 години, се 86 ќе правам. Не можемо сами, не можемо, ја и не смем и да возим више. Ја сум возил, уште од рано. Така, значи синот ќе ве носи. Синот ќе ме носи. Во салата на Медицинското училиште се е подготвено за утрешниот почеток на масовната имунизација. Таму дневно е планирано да се вакцинираат по 1000 лица. Пристигнати се 4000 вакцини од компанијата Синофарм, а се очекуваат континуирано и нови пратки. Имаме 20 пункта подготвени, значи се е по протокол од Министерството за здравство. Тука имаме и амбуланта од брзата помош од здравствениот дом Тетово, која ќе стои на располагање доколку има некои несакани ефекти, некои пациенти слично. Исто така имаме поддршка и од полицијата и од војската за да се спроведе ред во вакцинацијата. Тетовската градоначалничка Теута Арифи апелираше граѓаните да го почитуваат закажаниот термин за вакцинација. Сакам да апелирам до сите граѓани, не само да се вакцинираат, но исто така, откако ќе го добиваат терминот за вакцинација преку сајтот, да се одржуваат и подржуваат на тој термин. Инаку во просториите на здравствениот дом во Тетово досега се вакцинирани 1600 лица. Никој од нив не пријавил несакани ефекти по примањето на вакцината.